Специјалната обвинителка Катица Јанева со полициска придружба врши претрес во канцеларијата на поранешниот председател на кривичниот суд Владимир Панчевски, потврдија за Канал 5 од специјалното јавно обвинителство. Игор Стефановски се наоѓа таму. Игор, кои се деталите? Така, специјалната јавно обвинителска Катица Јанева заедно со обвинителката Ленче Ристовска и други истражители од тимот на специјалното јавно обвинителство околу 3 часа ја истражуваат веќе во кривичниот суд, каде вршат претрес во канцеларијата на поранишниот председател на Скопска единица Владимир Панчевски. Оваа информација потврди и од специјалното јавно обвинителство и додадо дека во предистражната постапка на специјалното јавно обвинителство се опатени уште двајца вработени во Скопска единица. Специјалната јавна обвинителка Јанева пред да влезе во кривичниот суд за новинарите кажа дека ќе следи изјава за медиумите во однос на тоа да ги каже деталите од предистражното, од испитувањето на работата на експредседателот на кривичниот суд Владимир Панчевски со повеќе детали за предистражната постапка на Катица Јанева во кривичниот суд. Најавувам за наредните информативни изданија на Канал 5 телевизија или доколку заврши предистражната постапка на Јанева во Скопска единица во текот на ново информативно издание. Како што споменов, околу 3 часа Јанева веќе е во кривичниот суд за да врши претрес во канцеларијата на поранешниот председател на Скопска единица Владимир Панчевски. Тања?